Понуда. Почитувани, нашата компанија која е сертифициран едукативен центар на Autodesk SAT за софтверот 3D Max би сакала да ви понуди соработка. Во моментов имаме ETIAC за софтверите 3D Max, Maya, Mudbox, Motion Builder, 3D Max Design, AutoCAD. Бидејќи софтверот 3D Max е од голема полза за вас, намислење сме дека ќе нидеме на позитивен одговор од ваша страна. Предност и полза од ваквата соработка би имале двете страни.